13 деца на возраст од 6 до 36 години со церебрална парализа веќе 6 години секојдневно ги користат услугите на специјализираниот дневен центар во Прилеп. Постоечкиот стручен персонал од шест лица за сега целосно може да одговори на специфичните потреби на овие корисници. Меѓутоа, велат дека во центарот итно е потребен дефектолог за тимот да биде комплетен. Во моментов располагаме, тоест сме во недостаток на кадар, ни е потребно да примиме веднаш и неодложно дефектолог, на што и работиме. 13 се во моментот штитеници, тоест корисници на услугата на дневниов центар. Во момент се припремаат документи за прием на уште еден штитеник, тоест корисник на услугата, и сметаме дека со моменталниов капацитет ова е доволно за да може да му се пружи целосна помош и услуга на нашите корисници кои што се во моментот. Најчесто гледаме да работиме индивидуално, затоа што индивидуалната работа придонесува многу повеќе за разлика од групната. Значи, со децата доста се работи, имаме дечиња кои што сме ги, од дечиња што воопшто не знаеле ни да лазат, ни да одат, и сме ги продиле и почнале и со говор, и почнале и со од, има многу придобивки. Волонтерски со овие дечиња веќе една година работи и пензионираниот професор по физичко воспитание Трајче Зулјамоски. Вели дека целта му била исклучиво хумана, со своето стручно знаење да им го олесни животот на овие дечиња. Кај имаше деца кои не може да направат ни една, стомачни мускули човека. Ни еднаш не можеше. Значи, не можеш факти да стани од кревет. Друго дете не можеше ни еднаш да клекне да стани. Значи, не може да користи така речени тоалет. Е, тука јас го гледам напредокот кај тие деца. Јас се викам Виктор Бошковски. Колку години имаш? 12. Кажи ми, како ви е овде? Што учите? Песнички, фудбал, што правите? Играм фудбал, учам песнички и друго. Дали ви е убаво овде? Да. А се дружите со другарчињата? Да. Дневниот центар за церебрална парализа во Прилеп денеска го прослави шестиот роден ден. По тој повод, во име на локалната самоуправа, а по претходно барање на Центарот за социјална работа, градоначалникот Борче Јовчевски на дневниот центар му подари вертикализатор, а вети и други донации во наредниот период.